И во маало блиску до центарот, промената има женски глас. Жените од Клисурско маало за прв пат имаа можност да делуваат здружени и да се активираат во решавање на проблемите, односно да ги застапуваат проектите кои што ќе допринесат за решавање на нивните потреби. Она што не натера да се здружиме и да кажеме, ајде да го смениме ова, се реалните проблеми и недостатоци со кои што се соочуваме ние како жени членки на заедницата. Ние решивме заедно нашиот глас да биде слушнат, заедно со поддршка со женско лоби, да доведеме некои прашања кои што ги мачат граѓаните, за да се реализираат повеќе проекти и да се олесни секојдневието во општинава. Реализацијата на овој проект е од исклучително значење за нашата организација, затоа што допринесе за проширување на нашата теренска мрежа на локални активистки со две нови локации, и тоа овој пат во урбани средини, што истовремено беше и предизвик да се работи со жени кои што никогаш претходно не биле вклучени во процеси на јавно застапување. Еден од недостатоците со кои се соочуваме е непристапната инфраструктура. Тоа е мостот кој го поврзува населбата Клисурско маало и центар. Овде побарано е и поставена е рампа која што го поврзува мостот со пешачкиот премин. Овде исто така се наместени и клупи, бидејќи мостот е доста фреквентен и го користат и лица со инвалидитет, мајки со колички, повозрасни лица. Ова им овозможува полесно движење и одмор и похумани услови. За среќа, локалната самоуправа наиде на разбирање и прифати дел од барањата. Некои од нив се и веќе реализирани. Беше прифатена мерката за еднократна финансиска помош за децата кои што прв пат започнуваат во прво одделение. Со ова покажуваме и докажуваме дека женскиот глас е битен, дека гласот на секоја членка во заедницата е битен. Со ова не завршуваме тука. Нашите проекти ќе продолжат и понатаму за олеснување на животот во заедницата. Ќе бараме во иднина да бидат реализирани и останатите барања на жените од оваа заедница, а тоа е изградбата на тротоари и пешачки патеки на улицата Партизанска, исто така и поставување на хоризонтална сообраќајна сигнализација на оваа улица, во која што има голема фреквенција, а колите се движат многу брзо, и поставување на сообраќајни огледала онаму каде што е најпотребно. Чекор по чекор, промената станува реалност.